Не помина ниту една година од реконструкцијата на јавното осветлување во Кочани и од комплетната замена на живините со лед светилки, а на терен веќе се забележуваат екипи кои повторно работат околу столбовите на кои тие се поставени. Граѓаните се сведоци дека новите светилки се отстрануваат, а на нивно место се поставуваат други со ист изглед. Поради тоа се јавува сомневање оти има некакви проблеми со современата Solid State LED технологија, за која лани локалната самоуправа се пофали дека е пионер на балканските простори во нејзината примена. Дилемите на граѓаните беа пренесени и на последната седница на Советот на општина Кочани. Во последно време имаше барања за одговор на прашањето зошто се тргаат одредени делови од уличното осветлување. Значи, граѓаните сепак го плаќаат тоа и обврска е наша да тие знаат што се случува на терен со потрошените пари од нивна страна. Од локалната самоуправа не негираат дека има проблеми со новото јавно осветлување, поради што повторно се интервенира на одредени места во градот. Сепак, сето тоа било на трошок на фирмата продавач на светилките. Се работи за интервенции од страна на, во делот на гарантниот рок. Значи, светилките имаат гарантен рок од 3 години, целосно да се одржуваат од страна на испорачателот на опремата, а 7 години е нивниот гарантен век на живеење. Објаснувањето на првиот човек на општината за карактеристиките на светилките уште повеќе ги става граѓаните во дилема, со оглед на образложенијата дадени минатата година. Животниот век на лед светилките е за повеќе пати подолг од живините, така што, ако живините ги менувавме еднаш, а некои по два пати годишно, новите лед светилки имаат гаранција од 10 години. Гаранцијата за животниот век на новото јавно осветлување од 7 или 10 години е помалку значаен податок за јавноста од фактот дека во краток временски интервал се вршат поправки и замена на светилките. Тврдењето дека трошоците за тоа се на товар на испорачателот на опремата е слаба утеха, ако се знае дека целиот проект чини нешто помалку од 1 милион евра, што граѓаните ќе го плаќаат во наредните неколку години. Останува и прашањето што ќе се случува по истекувањето на гарантниот рок, ако сега, неколку месеци по завршувањето на проектот, веќе се менуваат новите светилки со уште понови.